Традиционално учениците од сите возрасти кои се дел од Центарот за странски јазици Беверли во пресрет на Новата година организираат празничен хепенинг на кој низ забава ги презентираат научените јазични вештини. Оваа година тие се претставија пред пошироката кривопаланечка јавност на плоштадот Карпошово востание пред општинската зграда. Let it snow, let it snow. Пред многобројната публика, учениците се претставија со претставата Новогодишна бајка, во рамки на која пееа, танцуваа, рецитираа и драматизираа на англиски, француски, германски, турски и италијански јазик. Традиционално ние за предновогодишните празници и божичните празници организираме вакви претстави, меѓутоа последните неколку години беа во помал обем, значи во склоп на нашето училиште, а оваа година одлучивме тоа да биде овдека пред целата кривопаланечка јавност, да може повеќе луѓе и дечиња да присуствуваат. Така да се одлучивме оваа година да ја испратиме со песна, игра, да се претстават дел, поголем дел од дечињата што посетуваат настава кај нас во нашиот Центар за странски јазици, преку игра, преку драматизации, најмалите со своите песнички и така, и нормално преку претставување на сите јазици што кај нас се изучуваат, и англискиот, францускиот, италијанскиот, турскиот и германскиот јазик. Центарот за странски јазици Беверли постои 19 години. Брои околу 300 ученици од сите возрасти, а има претставништва и во село Конопница и село Мождивњак.